Првите количини вода од Злетовица пристигнаа во Штип. Во моментов се врши дотур на 50 литри во секунда сирова вода, чија дистрибуција треба да покаже како функционира целиот систем, особено цевководот. Од денес ние ќе почнеме да вршиме испирање на главниот цевковод, имајќи во предвид дека делницата од Долни Балван до филтер станицата не е во функција повеќе од две години. Значи, сета вода која ќе доаѓа до филтер станицата ќе оди на прелив, односно неколку дена ќе вршиме испирање на главниот цевководен систем. Ова значи дека првите количини на вода не одат до граѓаните, ниту минуваат низ филтер станицата, туку завршуваат на делот за прелив. Значи, граѓаните на општина Штип ќе се водоснабдуваат исклучиво од постојниот водоснабдителен систем од подземните води. Овие пробни тестирања ќе ги работиме на секои 2 часа во лабораторијата на филтер станицата, но исто така и во интерес на јавноста, вакви анализи ќе испитуваме и од овластени компании како Институтот за јавно здравје и Републичкиот институт за јавно здравје. Што откако пробниот период ќе заврши? Во текот на наредните денови, доколку дојдеме до задоволителни податоци за степенот на матноста, ќе започнеме со пробни тестирање, за што јавноста благовремено ќе биде известена. За оваа цел е започнато и со рестартирање на технолошките линии, односно на нивно тестирање и оспособување. Инаку, Штипската филтер станица во 2013 година е адаптирана за прифаќање и преработка на површинска вода со капацитет од 500 литри во секунда. Целата адаптација чинеше околу 1 милион евра, од кои 417.000 се обезбедени како грант од словенечката влада, а останатите се учество на општината и кредит од Џајка.